Струмица не добила пари затоа што од општината конкурирале со веќе почнат проекти избран изведувач. Од општина Теарце поднеле проекти преку приватна мејл адреса, а документацијата од општина Сарај не била целосна. Град Скопје одбиен затоа што конкурирале со некомплетни проекти. Ова е објаснувањето на премиерот зошто само овие 4 општини од вкупно 80 што конкурирале се одбиени за финансирање со парите од унгарскиот кредит. Сите 20 проекти на град Скопје за кои бара околу 102 милиони евра повеќе од сумата за сите проекти се одбиени. Бараат автобуси, бараат средства кои што се за одржување на хигиена на улиците, а исто времено имаат отплика од владата веќе пренесени околу 10 милиони евра, 600 милиони денари кои што стојат на сметката за реализација на една капитална инвестиција, тоа е булеварот Хасан Прештина веќе 2 години и за жал ништо не е направено по таа основа. Така што очекувам да веќе во следниот период и таму се подобрат инвестициските перформанси. Премиерот им порача на градоначалниците до 15 ноември да поднесат нови проекти и повторно да се обидат да добијат финансирање од централниот буџет. Тие пак се револтирани. Струмичкиот градоначалник на Facebook напиша дека Струмица е трн во окото на владата. Средствата кои ни се кратат нам како струмичани се околу 140 милиони денари. Истите тие пари директно од џепот на секоја струмичанка и струмичанец од градот и од секое наше село ќе бидат користени да се враќа унгарскиот кредит. Неговиот партиски колега, градоначалникот на општина Центар, доби 1,5 милион евра за реконструкција на спортската сала Работнички, но од СДСМ реагира дека исплатената вкупна сума е уште едно нереализирано ветување. Иако помпезно, од страна на Мицковски и ВМРО ДПМ беше најавено дека на обштините ќе им бидат доделени 250 милиони евра, она кое што го гледаме во овој момент и после она одлука на владата за распределба на средствата за обштините од унгарскиот кредит, гледаме голема лага. Односно, им се поделени само 65 милиони евра на обштините за реализација на проекти со кои што аплицира на повикот од власт. На огласот аплицира 80 општини со вкупно 357 проекти, а од нив 77 општини ќе добијат финансирање за 274 проекти, чија вкупна вредност изнесува 65 милиони евра. Најголем дел од проектите се за патишта, канализација и водоводи.